Postoje jedan čovjek od jednom mjestu Raka, se vika po ime Teube ibn Simme. Jedan den zastanao sami od svoj sebe si. Da čovjek, mnogo je važno da zastane sami od svoj sebe si. Sami od svoj sebe da zastaneš. Da denska luđavo, zastanati su televizija, su internet, su drugi, nema vremena da zastane svoj sebe si. Svoj sebe si. Da si vidiš koji si, što si, kada odiš u život. Jedan den deka nema da ti bide na tova zemlja, će ti bide pod zemlja. Pa Teube ibn Simme zastana svoj sebe si i reče, koliko godin imam? 60 godini. 60 godini. 60 godini presmetano od denovi, to ti se na 21.900 denovi. 21.900 denovi. Ako svekoj den sam pravil po jedan grev, ako svekoj den sam pravil po jedan grev, 21.900 grevovi, kako će ti zapratavila? Kako će ti zapratavila? So 21.900 grevovi. Ако на ден сум правил само еден грев, а денес га човекот прави и лјадници гревови, грев со очи, грев со уши, грев со уста, грев со срце, грев со раце, грев со нозе. Тоа се колку илјади гревови. И вика, од таа состојба, од тој шок, пресметување, вика, му пукнуло срце. Умрел. Човек вала умир од шок. Тоа е нормално денеска. Луѓе умират од шок. Че слушнија која ненадејна, трагична вести умира. Лјока посечува некоја тешка, радостна вести, и тоа умира. Мало му е потребно срце да добие инфаркт или слично. Па ја видим потоа со оној Теубе ибн Симме како скопна во дженет. Зошто? Бидеше тој направи пресметка со себе. Вели премеселем Елкејис, паметен оној кој води сметка со себе. Води сметка со себе, секогаш. Оди кон добро или кон лошо. Уамин лима бадел мол. И работи не само за дунја. Работи за она што доаѓа после смртта. Работи за после смртта. Уал ааджис. Додека немочник, прост, е оној која следи својата страст. Што значи ја следи својата страст? Тој е вика оној кој се што ќе му посака душата го прави. Па вели Дунја Луков е еден. Животот на овој свет еден. Помини го како што сакаш. Еднаш се живе. Било харам, било халал. Прави. Дади на душа што сака. Така вели он е малоумниот човек. Бидејќи што тој не знае дека овдека на Дунја све е сон. И на оваа Дунја све е демоверзија. На оваа Дунја све е краткотрено и лажно. Што да човек јаде? Што му го голтне? Заборави лезет. Што човек да прави и да види? Пак заминува, исчезнува. Све е сон. И затоа вели وَمَلْ حَيَاتُ دُنْيَا إِلَّا مَتَاءٌ غُرُور. Сите задоволства на дунја се лажли, се заборавливи, се краткотрајни. وَلَدَارُ الْآخِرَ خَيْرٌ لِلَّذِينَ اتَّقَوْا. А вечната ахиретска куќа, та е вечна, и та е вредна, и та е бесконечна, и вистинска. وَتَمَنَّ عَلَى اللَّهِ. И малоумен оној кој се надева на Аллах со празни желби. تَمَنَّ عَلَى اللَّهِ. Како? Абе, имам добра душа. Кој се вратило таму? Уживај, густирај. Глеш они што живеат со харам и кои не бираат средства, глеш ти уживаат подворот, они што се плаши. Што има разлика оној што клања, оној што не клања? Глеш и тие си ужива, си густира, си користат сите овие дунјалучки права и слично. Што има разлика? Ништо. Така шејтанот доаѓа и го залажува и неговиот ум го носи во чорсокак и во погрешна насока. Затоа, ако правиш една кратка математика со себе си и со животот твој, колку луѓи има на оваа земја, колку пријатели, комши, близка роднина познаваш, кои денеска не се над земја, туку се под земја.
Koliko uđe poznavaš koji beja bogati, svega se siromašni. Ili beja siromašni, svega se bogati. Koliko uđe beja pozdignuti, Allah se gi poniži. A nekoj beja poniženi, pa Allah gi krena. Koja će skineš den, kako su deneska postojat kalendari. Koja će skineš den, da znaš da ga se skinu od sebe si. Kako što rekao Hasan al-Basri, ibn Adem, innama anta ejam, kullama zahabe jaumun, zahabe ba'duk. O čovjeku, ti si zbir na denovi. Ti si zbir na denovi. Sekoj den što pominuva, isčeznuva del od tebe. Pominuo mjesec, jedan prs izgubil. Pominuo drug den, sekoj den gubiš od svoj život po den. Kada odiš? Kon večna ta krajna destinacija. A ta destinacija, Allah ukravali, inna ila rabbika ruj'a. I nema beganje, sekoj će se vratiti Allah. Nema beganje. Ruj'a, to je krajna destinacija. Možeš da patuvaš ni svijet, možeš da odiš kada sakaš. Ali krajna destinacija, krajno tvoje patovanje, inne ila rabbike ruđa. I ti na kraju će se vratiš kada tvoje.